Јас сум Горен Јовановски, скопјанец, софтверски инженер по струка и екоактивист по срце. Уште како мал, еден од омилените места во градот ми беше градскиот парк. Уживав во зеленилото, уживав во природата, уживав во слободата која што ја чувствував таму. Тоа ме инспирираше да креирам апликацијата Мој воздух, или поново AirCare, која што го прикажува аерозагадувањето не само во главниот град, туку и низ целата држава, па дури и 45 држави низ целиот свет. За 10 години од сега, се надевам дека целиот свет ќе користи апликацијата Мој воздух, не само ете овие 45 земји каде што сме сега, за да знаат точно што дишат. Тие пола милион корисници што ги имаме во моментот ќе станат милион. Но најважно од се, се надевам дека нема да има потреба за апликација како Мој воздух, бидејќи воздухот надвор веќе ќе биде чист, зеленилото ќе биде распространето и не треба се секираме за она што го дишаме.